Законот кој што во моментот го ставаме на дебата, односно е веќе ставено денес како дебатираме, е закон кој што ги обединува Законот за спречување на корупција и Законот за судир на интереси. Натре се содржани неколку новини кои што треба да ги исполнат препораките на ГРЕКО, препораките на Европската комисија и она што значи препораки имаше и од Прибе и неговата експертска група и од ОДХР во делот на финансирањето на изборните кампањи. Една од новините е различен состав на Државната комисија за спречување на корупција и транспарентна постапка за нејзин избор. Дадени се две алтернативи во текстот, со оглед на тоа што во дебатата во работната група произлегоа две различни алтернативи за избор. Сметавме дека е добро да ги споделиме со јавноста и да ги слушнеме аргументите за и против истите. Понатаму во делот на зголемување на надлежностите на Државната комисија за спречување на корупција, дадени се зајакнати надлежности кои што ќе значат пристап до банкарските сметки на лицата кои што се носители на јавни функции и по зголемење надлежности во однос на контролата на имот. Се предвидуваат и основи за зајакнато финансирање на Државната комисија за спречување на корупција со цел да може да ги врши своите овластувања.